Во тема на Денот вечерва, како што најавив, разговарам со доктор Душко Фидановски, шеф на одделот за педијатрија во клиничката болница Џибадем Сестина. Добро вечер и добро дојдовте во Дневникот, доктор Фидановски. Добро вечер, благодарам на поканата и поздрав до гледачите. Доктор Фидановски, неодамна обелоденивте една навистина загрижувачка информација дека кај дел од децата кои биле во контакт со COVID-19 се јавува повеќе органски инфламаторен синдром. Може ли да објасниме зашто точно станува збор, зашто се работи? Да, се работи за една нова болест, опишана откако почна корона кризата во светот. Првите информации стигнаа некаде во април месец и во мај дефинитивно се постави како синдром, односно како болест која што доби работен наслов мултиинфламаторен, повеќе системски инфламаторен синдром, кој што од тогаш до денеска се опишани на вистина случаи кои што ги има ни целиот свет и кои што се состои во тоа да се работи за една состојба која што не е директно предизвикана од болеста COVID. Значи, тоа не се деца кои биле болни од COVID, тоа не се деца кои што имале клиничка слика на COVID, најчесто се тоа деца кои биле потполно асимптоматски, меѓутоа кои биле во контакт со вирусот на некој начин, биле позитивни, или биле во контакт со некој кој што е позитивен. По тој контакт од 4 до 6 недели најчесто се појавува реакција на организмот, на имунолошкиот систем, на детскиот организам на тој вирус, кој што предизвикува едно повеќе системско зафаќање, едно воспаление кое што го представува всушност ова заболување познато како МИСК. Како изгледа клиничката слика на едно дете кое што има развиено ваков синдром? Значи, се работи за на синдром кој што се манифестира најчесто со висока температура и тоа температура која што трае повеќе денови и температура која што не реагира на давањето на вообичаените антипиретици. Значи, таа е од типот на континуирана температура, нема некои големи варијации без разлика на третманот и се работи за болест која зафаќа најчесто два, меѓутоа и повеќе системи. Се мисли на најчесто имаме кожни манифестации, меѓутоа може да бидат зафатени и внатрешните органи. Она што е карактеристично за овој синдром и што знае да ја направи тежината на болеста да биде по сериозна е зафаќањето на срцевиот мускул. Меѓутоа, имаме симптоми од страната на дигестивниот тракт, исто една карактеристика која го одвојува од другите инфламаторни синдроми, при што децата имаат, односно болниот има знаци на повраќање, абдоминални болки, диареја, меѓутоа може да бидат зафатени и бубрезите, и црниот дроб, и знае да биде нарушен системот на коагулација, така наречената хемостаза, пореметување, настанува едно згручување на крвта, па дури и појава на тромбоемболи. Клиничката слика во мал процент на случаи е тешка. Значи, овие деца можат да поминат и со полесна клиничка слика, зависно од тоа кои органи се зафатени во организмот. Децата кои имаат потешка клиничка слика се тие кои што обично имаме зафаќање на срцевиот мускул. Колку имаме такви случаи, колку има во болницата во која што сте? Ние излеговме со информација дека до сега, сметајќи во период еден од неколку месеци, значи првиот случај беше се појави во средината на јули, до сега се дијагностирани 7 случаи на деца со COVID, односно со пост-COVID на состојба, односно така наречен МИСК. Тоа се деца кои што... Оно што е интересно, последните 3 случаи дојдоа во период краток многу, од последниот месец, значи од ноември до средината на декември, што ни представуваше на некој начин, може би малку аларм, кој што ни укажуваше дека треба да се внимава дека е зголемена, може би, инциденцата на болеста, што е нормално, очекувано, може би, бидејќи имавме голем пик на COVID позитивни случаи во нашата земја. Поголем број заразени деца и со тоа повеќе случаи на овој синдром. Може да се очекува и во наредниот период да има уште некој таков случај. Сите овие деца беа на различна возраст. Значи, обично возраста на мискот на овој мултисистемски инфламаторен синдром ги зафаќа децата кои се, да речам,
школски деца, поголеми деца, некаде меѓу 7 и 10 години. Во нашата група имаше различни возрастни групи, најмалото беше 13 месеци, најголемото беше 10 години. Ниту едно од нив не беше PCR позитивно, што е едно од карактеристики на овие деца. Како тогаш ја правите поврзаноста помеѓу COVID-19 и помеѓу развојот на овој синдром? Кај 4 од нив имаше позитивна епидемиолошка анкета, односно контакт со болен во домашното обкружување или некој од надвор, и кај нив имаше зголемен титар на антитела специфични за SARS-CoV-2 вирусот. Тоа се IgG параметри? Да, тие се тие две класи на IgM кои се јавуваат во првата фаза и IgG кои се јавуваат подоцна, значи дека организмот бил во контакт неколку недели порано. Сите седум има класична клиничка слика на МИСК. Постојат сега веќе протоколи каде што се опишани кои знаци од клиничката слика треба да бидат запазени, кои параметри од лабораториските параметри и ова епидемиолошка анкета за да поставиме диагноза дека се работи за МИСК. Бидејќи видите, седум деца ги има овие симптоми. 6 недели, ако не се лажам, по контактот со COVID-19, веројатно тоа е доволна временска дистанца за и родителите да бидат збунети, исто како што предпоставувам дека и дел од лекарската фела се соочува со потешкоти во диагностицирањето на оваа состојба. Како семејствата, родителите да знаат дека станува збор за еден ваков синдром и кога треба да побараат итна лекарска помош? Информацијата која што ја дадовме беше токму за тоа да се предупреди јавноста, медицинската и немедицинската, дека постојат деца со ваков синдром и во нашата средина и дека е зголемена можеби инциденцата во последниот месец, и да се укаже на тоа на кои знаци треба да се внимава, да се помислат и матичните лекари, педиатрите, меѓутоа и родителите, дека можеби нивното дете не секоја температура значи ваков тип на воспаление, не секој осип по кожата значи ваков тип на воспаление. Значи температури, повторувам уште еднаш, која што е висока, која трае најмалку 24 часа, каде што има промени на кожата кај детето и други симптоми, во најголем број случаи до сега опишаните беа дигестивни симптоми, значи повраќање, пролив, диареја, меѓутоа може да се појават и знаци на срцева слабост, значи една шокова состојба, бледило, која за среќа е поретка. Понатаму може да во лабораториските параметри има типични промени, кои што подоцна нели ги откриваме, меѓутоа она што треба да не упати дека може би се работи за нешто што личи на вакво заболување, на овој синдром, тоа е високата температура која не реагира на антипиретици и типични кожни промени кои многу личат на некој од осипните заразни грозници. Тоа треба да биде знак дека треба родителот да го однесе детето на лекар, лекарот да се посомнева дека може би се работи за вакво нешто, да разграничи од други состојби воспалителни, вирусни, бактериски, кои може да дадат слична клиничка слика, и доколку се посомнева да го упати во установа каде што може да се направи диагноза и да се направи третман на болеста. Како се третира овој синдром? Кои лекови даваат ефект со оглед на тоа што велите дека повеќе органи, практично тоа е нели називот на самиот синдром, повеќе органи повеќе се запатени? Што е тоа што го спасува животот на децата во една ваква состојба? Како што нема посебен специфичен тест диагностички или пак лабораториски кој ќе ни укаже дека ова е 100% МИСК, така нема и некоја специфична терапија која го лекува во заболување, меѓутоа за среќа постои една палета на лекови, тоа се лекови кои што делуваат против воспалението и кои што го смируваат овој мултисистемски инфламаторен синдром. Пред се тоа се имуноглобулините, кои што се потребуваат некогаш и во лекување на болните од COVID-19. Секако антибиотска терапија доаѓа во предвид секогаш, бидејќи може да има и некој коморбидитет, односно некаква бактериска инфекција плюс, како суперинфекција да речеме на состојбата. Кортикостероидите исто така како познати антиинфламаторни лекови се користат во потешките случаи. Повторувам уште еднаш, кои за среќа не се толку многу, каде што имаме засегање на срцевиот мускул, треба да се дадат медикаменти кои ја подпомагаат срцевата работа, го тонизираат срцето, давање на течности,
секако понатаму многу битно е таму каде што имаме знаци за пореметување на коагулацијата и давање на антикоагулантна терапија. Значи се работи за една доста комплексна терапија и терапија и во дијагносирањето, меѓутоа посебно во терапијата треба еден мултидисциплинарен пристап. Значи лекари од различни специјалности треба да учествуваат во лекувањето на овие деца. Тоа се педиатриски кардиолози, реуматолози, педиатриски нефролози, хематолози и секако инфектолог, за да секој го даде своето мислење и секој да го даде лекот кој што е потребен во одредената фаза на лекувањето. Сите 7 деца кои што едното се уште престојува на нашиот одел, предходното веќе предпоследното го испишавме дома, сите се до сега... Колку траеше лекувањето? Со успешно завршено лекување, се испишани дома, некој од ни веќе ги контролираме, потребна е контрола на овие деца со недели, па дури и со месеци, и до сега не сме имале некакви последици, барем не во овој, да речам, период од неколку месеци. Лекувањето просечно трае некаде околу недела дена. Во болнички услови. Во болнички услови. Доктор Фидановски, оно што го гледаме со COVID-19, дека најчесто најтешки симптоми на овој вирус развиваат лицата кои што имаат и некои пропратни коморбидитети. Дали во случајот на дечињата повторно станува збор за деца кои предходно имале здравствени проблеми или се јавува и кај деца кои предходно биле комплетно здрави, со исклучок на контактот со COVID-19? Една од карактеристиките што оваа болест, оваа состојба, овој синдром ги одвојува од другите воспалителни синдроми е дека нема коморбидитет. Најчесто се работи за деца кои се сосема здрави, кои немале никаква болест, таква беше нашата група, а и студиите кои што може да се најдат и да се прочитаат, укажуваат дека многу малку од децата имаат некаков коморбидитет, што е карактеристичен, нели, за пациентите кои што се болни од COVID-19 и кои имаат, нели, поголема смртност и така натаму. Што вели, што велат бројките во споредба со светот? Колку, бидејќи кај нас сепак сега се соочуваме со оваа бројка на случај, како во светски рамки е присутен овој синдром? Има ли многу случај? Бројот на случаи за среќа не е голем. Не е голем. Бројот на случаи не е голем, да речеме во Соединетите Американски држави до сега се дијагностирани некаде, мислам, на 40-тина држави и неколку града. Студијата беше сега, што имав прилика да ја видам пред неколку дена, заклучно со 4 декември оваа година, се опишали некаде околу 1300 случаи, ама се работи за популација до 21 година. Со смртност од 1%, да речеме. Да. А и ги споделивте ли овие ваши искуства и со вашите колеги од јавното здравство? Денеска можевме да слушнеме дека биле на некој начин изненадени од појавата на деца со овие симптоми кои вие сте ги регистрирале во вашата болница. Ние планиравме да се собере серија поголема на деца, бидејќи навистина до сега имавме, како што реков, 4 деца и овие 3 кои ги добивме во последниве 2 до 3 недели, за да го изложиме проблемот, да го публикуваме и стручната јавност да го знае, не само во нашата земја, туку и надвор од нашите граници. Слушнавме дека ќе бидеме посетени од колегите од детска клиника, дека е формирана комисија која што со радост би ја прифатиле, би ги изложиле нашите искуства, нашите сознанија кои што ги имаме до сега, и се надевам на дека ќе биде една плодна дискусија со колегите од детска клиника на оваа тема, за да дојдеме до некакви, нели, нови сознанија и искуства кои би ги споделиле потоа и со целата јавност медицинска и во Македонија и надвор од Македонија. Доктор Фидановски, ви благодарам многу што бевте гостен во тема на денот во дневникот. Благодарам на поканата.